Така е порука. Постојано пристигнуваат бегалци од кризните жаришта во Босна и Херцеговина, има многу мајки и деца, а детските амбасадори Мегеши го посетија претседателот на Републикава Киро Глигоров. Претседателот на Република Македонија Киро Глигоров денеска во Скопје прими претставници на првата детска амбасада Мегеши, која вчера попладнето со група мајки и деца, барајќи спас и засолниште од војното безумие во Босна и Херцеговина, пристигна во Скопје. Генералниот секретар на амбасадата Душан Томиќ го информира претседателот Глигоров за застрашувачките состојби во Босна и Херцеговина и за напорите што ги прави детската амбасада за префрлување на луѓето, пред се на децата, во Република Македонија. При тоа посебно беше нагласена неопходноста од што поскоро воспоставување воздушен мост меѓу Скопје и Сараево, за да може да се изврши евакуација на над 1200 деца и младинци кои чекаат да бидат префрлени во Република Македонија. Во разговорот стана збор и за подготовките за формирање детска амбасада во Скопје. Претседателот Глигоров ја поздрави и ја поддржа оригиналната и хумана организација на детскиот конзулат Меѓаши за префрлување на младите бегалци и посебно ја подвлече подготвеноста на Црвениот крст на Македонија, како и на другите социјални и здравствени центри и на граѓаните на Република Македонија, кои ги понудија своите домови за прифаќање и згрижување на бегалците од Босна и Херцеговина. Иако